СЈО води политички, а не правен процес. Одамна ја изгуби непристрасноста и кредибилитетот и стана инструмент за политички прогон, смета лидерот на ВМРО-ДПМНЕ Груевски. Според него, институцијата со која раководи Катица Јанева не е обвинителство, туку канцеларија на СДСМ. Обвиненијата на СЈО, насочени кон раководството на партијата, имаат за цел да ја уништат ВМРО-ДПМНЕ. Нема да им успее. Остануваме на браникот на државата, рече Груевски. Нашиот грев е што цели 11 години бевме на браникот на одбраната на државните и на националните интереси на Македонија, што одолеавме на многу притисоци и закани, поврзани со името на државата, името на нацијата и јазикот, со идентитетот на македонскиот народ, што одолеавме на неприфаќање на потпишување на разни штетни за нашата нација договори, или пак спроведување на платформи на туѓи држави, што се боревме за унитарноста на нашата држава, што се боревме да ја задржиме државата како што ја сака народот, а не како некои други што ја посакуваат. Говорејќи за одлуката на СЈО за покренување обвиненија, Груевски рече дека се работи за преседан од невидени размери, но целта е да се заплашат судиите да одлучуваат во корист на целите на СДСМ и да се заплашат новинарите и целиот народ. Конструктивноста во нашето делување, кој некои ја нарекуваа попустливост, завршува денес, порача тој. Сега е времето историјата да оценува и да суди. Зашто ние се плашиме само од судот на историјата. А СЈО ќе биде после некое време оној дел од историјата од кој ќе се срами секој што ја сака оваа држава. Овде очигледно не е само Никола Груевски во прашање. Туку во прашање е една идеја за Македонија, силна, цврста и самостојна, која сакаат да ја скршат и се спремни на се заради тоа. Раководството на СДСМ, како што истакна Груевски, било во комуникација со обвинителите и ги координирале нивните потези. Вели дека се работи за класична политичка и антимакедонска конструкција и иднината тоа ќе го докаже.